Hajde, mama. Tamam. Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, одржавме продуктивна, конструктивна средба на која разговаравме за решенијата на институциите за справување и надминување на состојбите со вирусот COVID-19. Добро е што сите сме на иста маса, околу она што е најважно, тоа е заштита на здравјето на граѓаните, затоа што здравјето секому треба да му биде над се останато. Повторувам, здравјето на граѓаните во моментов е и мора да биде највисок приоритет на сите институции и сите политички субјекти. Во таа насока се и новите мерки што денеска беа соопштени, како што е забраната за собири и јавни настани, но и препораките за кафичите, ресторантите да обезбедат соодветно расстојание помеѓу гостите. Насила се уште мерките што претходно беа утврдени, градинките, училиштата, универзитетите се уште нема да работат. Останува врската еден од родителите на децата до 10 години кои се ослободени од градинка или училиште да бидат ослободени од работа. Апелирам до граѓаните на кои оваа обврска им е оневозможена веднаш да пријават во Државниот инспекторат за труд. На средбата денес утврдивме дека начинот на водење на предизборната кампања ќе биде целосно усогласен и прилагоден на мерките, заклучоците и препораките што ги добиваме од Министерството за здравство и владените институции. Овие мерки се за добро на сите граѓани, за заштита на здравјето на народот, за побрзо и ефикасно справување со ситуацијата. Имаме должност и одговорност сите да ги почитуваме и следиме. Апелирам до сите граѓани и сите партии да не мрднеме ниту милиметар од препораките на надлежните институции. Институциите покажаа капацитет и умешност во одржувањето на вирусот под контрола, убеден сум дека со заедничка посветеност, со активен придонес на сите граѓани и на сите институции, на сите политички субјекти, оваа состојба набрзо ќе биде надмината. Конечно, сите да се спротиставиме и на лажните вести. Ширењето на страф и паника кај населението е кривично дело. Апелирам граѓаните да се информираат исклучиво преку официјалните информации на државните институции. Благодарам. Дали тоа значи дека нема да има големи митинзи и на кој начин ќе ги спраќате вашите изборни кореки? Како ќе организирате кампањата? Добро, Социјалдемократскиот сојуз веќе се обидува да изнајде други алтернативни начини, можеби се соодветни, можеби не соодветни за компензација на големите собери, митинзи и други јавни настани, веројатно преку вас, медиумите, доминантно преку интернет порталите, преку Facebook и социјалните мрежи, преку лайв стриминзи и сето тоа што е дозволиво во целиот овој период. И затоа велиме, се друго е од секундарно значење. Навистина, здравјето на граѓаните е пред се и над се. Јас верувам дека ние политичките партии треба да бидеме навистина пример за почитување на институционалните препораки, па дури и задолженија кои што се дадени, за да може секако и граѓаните да следат вака транспарентната постапка на Министерството за здравство и на владата во делот на сите препораки и забелешки, така да и политичките партии треба доминантно да бидеме тука фокусирани. Дали стана збор за можно евентуално одложување на изборите? Не се зборуваше за изборите, она што можам само да го кажам, дека несериозно и неодговорно би било уште од сега, немајќи ги сите влезни информации, да разговараме за после 30 дена дали ќе се одложат изборите. Мерките важат до 24 март, тоа се веќе два дена, први два дена од кампањата, 23 и 24 се денови на кампањата, но после 3 дена ќе има и други информации, после 7 дена ќе има и други информации. Сите сме тука, фиксни, нормално во своите седишта, политички и на своите работни места, така да ќе најдеме начини и одговори за овие прашања. Сега во моментот е најважно да ги слушаме експертите, професионалците, институциите, сите заедно да бидеме единствени околу оваа работа, да нема никаков вид на делби, најмалку политички, за да може секако и да биде стабилна ситуацијата и во делот на нашето население. Господине Заев, да искористам приликава, бидејќи штат нема да дојдеме, пошто не тепаат колегата на штат, да прашам едно прашање надвор од темата. А што во случај ако СДСМ ги изгуби избори, ќе се поднесете ли ви оставка заради тоа што сите релевантни анкети кажуваат дека СДСМ ќе се соочи со пораз, тоа е прво, и второ, оставката ќе следи после тоа, или и сега ако дадете декларативно да ги се дадете оставка, дали ќе го испочитувате со тоа што претходно не го почитувате, тоа што го кажете? Е, вака, јас немам ништо ново да кажам овде, заради тоа што Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ќе победи на овие избори. Коалицијата е навистина најразнолика, најголема, најбројна и поддршката ја има најголема од страна на граѓаните.
Напротив, сите релевантни анкети покажуваат дека ние водиме. Најважната анкета е денот на изборите. Сега граѓаните одлучуваат да се радуваме, да ги оставиме граѓаните да се ја донесат одлуката. Ние сме убедени во нашата победа. Ние сме посветени како реалната програма во кој период со најбрз интензитет ќе може да се реализира во следниот 4 годишен период, така да воопшто не помислуваме на било какви други алтернативи, заради тоа што сме убедени, согласно сите аналитики, согласно сите наши печатоци, дека граѓаните ќе дадат повторно чест и одговорност да ја водиме извршната власт. Благодарам. Хвала и многу на сите.